На секаде за секого, под ова мото Црвениот крст на Република Македонија го одбележува денешниот 8 мај, светски ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина. На овој начин се слави силата и достигнувањата на над 17 милиони волонтери во светот. Овие хумани луѓе се соочуваат со низа хумани предизвици, како помош на стари лица, организирање крводарителски акции, помош на социјално загрозени семејства и поединци. Најпрво тие се однесуваат во здравствено-превентивната дејност, во хуманитарната дејност, во одговорот при катастрофи, во дисеминацијата, во работата со младите луѓе. По-конкретно, Црвениот крст на Република Македонија исклучително внимание полага на културата на диалог и промоцијата на хуманите вредности. Сакам да кажам дека во рамките на Црвениот крст е еден исклучително значаен проект кој што се вика Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, каде што ги привлекуваме младите луѓе со својата активност да придонесуваат за добробит на заедницата во која што живеат. Црвениот крст е прва светска хуманитарна сила која делува локално и глобално во насока на помош и поддршка на заедницата. Услугите кои ги нуди организацијата се доброволни, непристрасни и неутрални, а приоритет се најранливите категории граѓани. Ова се само дел од 10 пораки на движењето на Црвениот крст. Волонтерите се добро обучени и вешти да помагаат и спасуваат животи. Во рамки на одбележувањето на денешниот светски ден на Црвениот крст, лекарски тимови викендов на платото пред театарот реализираа бесплатно мерење на шекер во крвта, крвен притисок, за граѓаните кои ги посетија, а на кои им дадоа и низа совети за подобрување на здравјето. Најдовме доста пациенти со покачани вредности на шекерот, кои во иднина би требало да ги испитуваме. Нажалост, кај нас во Македонија луѓето немаат се уште добро развиена здравствена култура за да одат месечно кај своите матични лекари да ги испитуваат овие параметри, што за среќа е случај во современите европски земји, нажалост, кај нас не. Целта на оваа акција е да се потикне населението да започне редовно да ги контролира овие параметри и да се грижи повеќе за собственото здравје. Ваквите активности велат од организацијата, меѓу другото, имаат за цел поголемо доближување на начинот на кој функционира Црвениот крст до сите граѓани.